Почитувани претставници на медиумите, денеска сум во работна посета на подрачјето на СВР Штип, каде што утре остварив работен состанок со раководството на СВР Штип. Во моментот сме во посета на ОВР Свети Николе, каде што туку заврши работната средба и тука со раководството. Од бројките кои ни беа презентирани и утрово и денеска, можеме да заклучиме дека безбедносна состојба е поволна на цела територија на СВР Штип. Инаку, позади нас е реконструираниот објект кој е на ОВР Свети Николе. Инаку, голем број дел од објектите на територија на СВР Штип се реконструирани. Така да, ОВР Пробиштип, ПС за БПС Штип, Македонска каменица, Кочани, Виница, Берово, Делчево. И сето тоа од буџетот на Министерството за внатрешни работи, каде што беа издвоени над 90 милиони денари. Тоа што го зборев на почетокот дека бројките се добри е резултат дека од 2017 наваму вложуваме во македонската полиција. Преку подобри услови, материјално-технички средства, полицијата е помотивирана и имаме подобри статистички резултати, а граѓаните се побезбедни. Исто така, на состаноците зборувавме и за тековниот оперативен штаб, кој е отворен за претседателските и парламентарните избори. Колегите работат на терен, собираат информации, сето она се што е потребно да имаме едни фер, слободни, демократски избори. Впрочем, МВР од 2017 наваму нема никаква забелешка за одржување на изборите. Се надевам дека и оваа година од страна на МВР ќе го дадеме својот максимум за никој да нема забелешка во нашата работа. Ви благодарам.